Почитувани медиуми, почитувани граѓани. Советниците на ВМРО-ДПМНЕ во Газибаба повторно ја блокираат работата на општината, спречувајќи нова инвестиција од 20 милиони евра. Без образложение и без ниту еден предлог, повторно ја повлекоа точката за усвојување на деталниот урбанистички план за градска четврт Североисточен, блок 0803, кој се однесува на делот на Кванташки пазар. Досега, на барање на советниците од ВМРО-ДПМНЕ беа одржани две јавни презентации на предлог планот. Одговорени им беа сите прашања и нема никакви забелешки. Сепак, повторно во нивни стил, ја тргна точката од дневен ред. Со ова станува јасно дека советниците на ВМРО-ДПМНЕ ја спроведуваат наредбата на Христијан Мицковски целосно да биде закочена работата на општина Газибаба, која се одразува директно на штета на граѓаните. Овој детален урбанистички план е подготвен од страна на приватен инвеститор, кој сака да вложи 20 милиони евра за изградба на нов кванташки пазар по европски стандарди, кој ќе отвори нови работни места и директно ќе влијае врз развојот на општина Газибаба. ВМРО-ДПМНЕ треба да разбере дека нивниот советник повеќе значи одговорност повеќе. Недозволиво е да се тргаат точки од дневен ред без при тоа да се даде образложение или да се даде свој предлог. ВМРО-ДПМНЕ треба да одговори дали нивната обнова на земјата значи деструктивност и кочење на инвестиција вредна 20 милиони евра, која ќе отвори нови работни места. Граѓаните знаат дека единствен кочничар во општина Газибаба е ВМРО-ДПМНЕ. Газибаба две години оди кон подобро. Токму тоа е нивната болка на која ќе мора да се навикнат.